Изработка на сопствена веб страна, организирање на спортски активности, ликовни работилници, трибини, советувања. Ова се само дел од активностите кои до крајот на оваа година планира да ги спроведе Локалниот совет за превенција од детско престапништво. Истите се дел од акциониот план кој на денешната седница го усвоија членовите на советот, претставници на институции кои на било кој начин работат и се во контакт со деца. Бројот на деца кај кои е детектирано девијантно однесување е во пораст, па членовите на советот очекуваат сите предвидени активности за брзо време да ги дадат очекуваните резултати. Советите преку своето работење треба да придонесат кон намалување и спречување на општествено неприфатлив облик на однесување кај децата и превентивно делување заради зголемениот пораст на деца со вакво однесување, кои докажаа дека детската деликвенција е општествен проблем. Целта на програмата која што ја донесува овој совет исто така е заштита на децата од криминал, насилство и било каков облик на загрозување на нивните права и слободи. Детектирањето на клучните ризични фактори кои придонесуваат децата да се инволвираат во социјално девијантни или инкриминирачки однесувања ќе овозможи осмислување и имплементирање на социјални акции и ефективни мерки, чиј импакт ќе значи промена кон подобрување на општата состојба на детското престапништво на територијата на општина Велес. Дејствувањето на локално ниво е од исклучително значење за рано детектирање на проблемите, вели Трајкова. На тој начин истите ќе бидат надминати многу побрзо и поуспешно. Советот има намера да остварува постојан контакт со родителите, кои неминовно треба да бидат вклучени во работата преку свои предлози, идеи и сугестии. При прибавувањето на податоците кои што не водеа до изготвување на еден акционен план, одевме на мерките кои што се покренати постапките пред Основен суд, ги користевме податоците од Центарот за социјална работа и од Одделението за превенција од службите за внатрешна работа. Така да, најголем бројот, можеби во Велес, се однесува на сообраќајните прекршоци. Причините за тоа секако се знае дека се со подигнувањето на свеста на малолетниците дека сепак за заштита на нивното здравје пред се носењето на кацига или почитувањето на возниот ред, со тоа можеби би постигнале намалување во тој дел. Меѓутоа, постојат повеќе ризик фактори и сите се утврдуваат со тоа и врз основа на тоа и ги правиме акционите планови во кој правец да се делува. Општинскиот совет за превенција на детско престапништво е формиран пред 2 години од страна на Советот на општина Велес. Во моментов брои вкупно 20 членови, фокусирани на отстранување на сите општествено неприфатливи облици на однесување кај децата и изградба на добри односи меѓу нив.